1.505.707 гласачи се запишани во избирачкиот список кој од денеска е ставен на увид на јавност. Истовремено започна и пријавувањето на граѓаните од диаспората. 23 селеници досега се пријавиле дека ќе гласаат на референдумот закажан за 30 септември. При вршењето на јавниот увид, граѓаните се должни да се идентификуваат пред овластеното лице на Државната изборна комисија со важечка лична карта или пасош издадени од надлежен орган на Република Македонија. Електронската апликација пак ќе биде постојано отворена за јавен увид. Пребарувањето во апликацијата може да се врши според единствен матичен број на граѓанинот, адреса или име и презиме. Од Државната изборна комисија се оградуваат од неправилностите кои натаму ги има во избирачкиот список. Велат немаат право да бришаат спорни гласачи и оти податоците ги добиваат од надлежните институции, МВР, матичната служба и општинските судови. Граѓаните, како што велат од ДИК, треба лично да пријават неправилности или промена на личните податоци. Во однос на барањата за измени на податоци за бришење или пак за запишување на некакви податоци во избирачкиот список, тие мора да бидат подкрепени со соодветна документација. Начинот на водење на избирачкиот список е предведен со изборниот законник, ние токму така го водиме според таа методологија. Теренските проверки имавме основа во избирачкиот список во минатото пред едни од претходните избори да ги вршиме, тогаш ги извршивме и наодите од тие теренски проверки беа внесени во избирачкиот список. Увидот во избирачкиот список ќе трае до 23 август на полноќ. Граѓаните од диаспората први ќе имаат можност да се изјаснат на референдумот на 29 септември, еден ден пред граѓаните кои живеат во државава.